Штипските пензионери зимава нема да мрзнат. Денес заврши испораката на древа за околу 2300 пензионери, кои со огрев годинава се снабдија преку здружението. Цената по која беа набавени дрвата е 2900 денари за метар кубен бука и 3000 денари за дабово дрво. Испораката е целосно извршена, што значи цирка имаме околу 4000 дабови дрва испорачено и околу 3000 бука. Меѓутоа, у меѓувремено, бидејќи ситуацијата беше кнап, тоа некои наши членови си ги повлечеа средствата. Кој сакаше, ние одма и ги враќаме парите по нивна желба и волја. Во меѓувреме, преку Македонски шуми, Здружението на пензионери обезбеди дополнителни 700 метри кубни древа, кои од денес им се на располагање на штипските пензионери. Цената е иста и ќе правиме нов договор, апелирам до нашите членови, кој што не се е снабдил и ако му треба плюс дотур, ако не му стигат, да се јави кај благајникот на три рати. Инаку, договори за набавка на древа за наредната година повторно ќе се прават. Деталите околу ова, претставници на Здружението на пензионери од Штип и на Македонски шуми ќе ги договараат на почетокот на идната година. Иако цената сѐ уште е неизвесна, веројатно е дека од догодина пензионерите древата ќе ги плаќаат поскапо.